Значи, ви благодарам за присуството. Значи, почитувани, како претседател на Совет на општина Центар, вчера лично отидов во полициска станица Беко, за да проверам дали била поднесена пријава за физички напад врз било кој советник од советниците на ВМРО-ДПМНЕ. Ме известија дека таква пријава не постои. За потсетување, минатата недела на првата вонредна седница на Советот на општина Центар, на 7 август, советниците од ВМРО-ДПМНЕ, предводени од Илија Илиовски, пред јавноста пласираа информации за физички напад, кој врз нив наводно го извршиле активисти на ЛДП и СДСМ. Тоа што и после шест дена не постои никаква пријава до надлежните органи, ни дава за право да оцениме дека советниците од ВМРО-ДПМНЕ намерно дале лажна изјава, за со неа да го оправдат своето отсуство и да манипулираат со јавноста. Зошто советниците од ВМРО-ДПМНЕ чесно не кажат дека го одобруваат сечењето на паркот пред Бристол и затоа отсуствуваат седницата? Ги повикувам советниците од ВМРО-ДПМНЕ најдоцна до утре да се извинат за искажаните невистини. Во спротивно, ќе одговараат не само пред граѓаните, туку и ќе поведам постапка пред надлежниот суд. Ви благодарам. Дали има прашање?